Се гради нова водоводна мрежа и се обновува постоечката во Велес и Велешко. Во изминатиот период започна и последната фаза од изградбата на водоснабдителниот систем за населбата Трпезица и селата Дурутовец и Чалошево. Со реализацијата на проектот овие населени делови ќе добијат чиста вода за пиење. Во меѓувреме на неколку локации каде се асфалтираше и тампонираше се изврши промена на водоводната мрежа во градот. Полека, но сигурно, значи, имаме повеќе од 26-7 километра водоводни линии поставено, а можеби и повеќе, бидејќи уште се врши проценката колку се секундарните линии поставени во овој четиригодишен мандат во нашиот град. На најголем дел од местата каде се постави нова водоводна мрежа, завршено е секундарното приклучување на домаќинствата. Во следниот период вакви активности ќе се реализираат и во населбата Речани, индустриските зони Речани 1 и 2. Речиси 2 милиони денари инвестираше општината за изградбата на овој водоснабдителен систем. Комплетно ја затвараме оваа конструкција за водоснабдевање на овој дел на потекот на зоната Речани 1, Речани 2, поврзувано се до спојот на главниот цевковод кон езерото Младост. Значи, со тоа, со овој проект ја зголемивме водоводната мрежа, само основната водоводна мрежа за километар и 300 метри. Според податоците од Општина Велес, во изминатиот период извршена е изградба на нова водоводна линија или реконструкција на постоечката на вкупно 33 улици во Општина Велес.